Јас имам пријателка која што пред неколку години ми рече: „Решена сум да немам дете.“ Онака, прво сакав да спорам со неа, да ја прашувам кои се нејзините лични причини, таа веднаш ми рече: „Јасно ми е, не сакам да донесам дете“, со овие зборови, „не сакам да донесам дете во овој суров, безнадежен и неизвесен свет.“ Живееме во време на војни, во време на глобални конфликти, пандемии, глобално затоплување, климатски катастрофи и сето тоа во комбинација и со економската нестабилност, значи со растечките овие глобални конфликти, значи дека всушност многумина се плашат дека нивниот свет ќе биде помалку надежен од светот во кој што живееле нивните родители. Мислам дека е легитимно чувството на секој млад човек да се чувствува измамен, да верува дека неговата иднина на некој начин е ограбена од креаторите на политиките кои многу пати не се ни свесни на кое дераче всушност го носат животот на младите луѓе.